Паѓа бројот на вработените во штипските јавни предпријатија и се ристипион. Тенденцијата започна од лани, а сега намалениот број на вработени е евидентен. А во моментот во јавното предпријатие ИСАР има вработено 325 луѓе, што во последните 4 години е најнизок број на вработени. Дополнителна интенција на јавното предпријатие ИСАР, а согласно на новите минимални плати кои треба да се исплаќат на вработените, е да се замрзнат идните вработувања, односно, а се што ќе се вработи во јавното предпријатие ИСАР во наредниот период, биде само по основ на пензионирање на стручен и необходен персонал кои се потребни за обавување на секојдневните работни обврски на јавното предпријатие ИСАР. Идентично и во јавното предпријатие Стипион, чија обврска се градежни активности од така наречената ниска градба. Во моментот во јавното предпријатие имаме 76 вработени. Во финална фаза сме на изготвување на нова систематизација по европски стандарди. Во исто време вршиме анализа во јавното предпријатие, со која што ќе имаме увид и појасна слика за покриеността на работните позиции, за потребата од некои работни позиции и потребата и можната потреба од укинување на некои работни позиции, се во насока на рационализација на работата, на намалување на трошоците и на оптимизација на работата на јавното предпријатие. Штипскиот градоначалник Иван Јорданов вели дека со помал број на вработени, подобрена организација и набавка на соодветна механизација, ефикасноста ќе се подобри, а јавните предпријатија финансиски ќе се стабилизираат. Па добро, планот на локалната самоуправа преку јавните предпријатија е да се намалат трошоците кои што ги имаме на месечно ниво преку намалување на бројот на вработени кои што се реално потребни за функционалност на јавните предпријатија, се прават првичните анализи за да можеме да го испланираме сето тоа. Се надевам дека јавните предпријатија кои што наследија огромни финансиски долгови, со оваа рационализација на трошоците кои што ќе направат во периодот кој што следи, ќе застанат на финансиски здрави нозе, ќе имаат ликвидна сметка со која што ќе можат да бидат сервис на граѓаните и да бидат пооперативни и пофункционални. ИСАР во моментов има 326, Стипион 76 или заедно 402 вработени, што е за 35 вработени помалку од лани.